Дали веруваме во реалната присутност на Господ Исус Христос во Светата Причест? Дали веруваме дека Христос е навистина и суштински присутен со своето тело, крв, душа и божество, буквално во секоја света литургија? Учењето на црквата е јасно. Кога сме на света литургија и за време на анафората, Христос доаѓа кај нас, станува реално присутен и ни се нуди. Причеста не е ниту знак, ниту символ, туку живиот и воскреснат Христос. И замислете, Исус е вистински реално присутен во причеста на секоја света литургија, а ние не одиме кај него. Некако како да сме далечни еден од друг, но не поради некоја оддалеченост, туку поради рамнодушност. Исус е присутен во црквата, а ние одиме на кафе со пријателите. Тој не чека во причеста, а ние не можеме да се откажеме од телевизиската серија. Тој сака да биде со нас, ни се нуди, но спортскиот натпревар ни изгледа поважен. Господ е тука, но нашата агенда е преполна со поприоритетни обврски. Замислите кога познат музичар или група настапуваат во нашиот град. Подготвени сме да платиме скапа влезница само за да бидеме таму. Ако треба и ќе патуваме стотици километри, воопшто не се проблем далечината, парите, времето, уморот. Кога има финале или некој важен спортски натпревар на некој наш омилен клуб, стадионите, салите се преполни во одушевувањето на највисоко ниво. Кога се прикажува некоја премиера на филм со некој познат актер, купуваме карти, се радуваме, се подготвуваме однапред. А Исус, тој не бара влезница, тој не поканува едноставно бесплатно. Тој е тука вистински присутен во секој храм и во причеста на секоја света литургија. Јас се воодушевувам на навивачите кога ги гледам како се жртвуваат за нивниот омилен клуб, патуваат, плаќаат карти, превоз, преноќишта, изложени на разни временски услови, и како со радост ги потрат своите омилени играчи и ништо не може да ги спречи да присуствуваат на натпреварот. Колку би било убаво кога денес ние христијаните би ја имале истата таа ревност, тој ентузијазам како навивачите, како љубителите на музиката или филмот. Сигурен сум дека црквите би биле преполни како што се полни концертните, спортските и киносалите. Да, само кога би биле свесни, кога вистински би верувале на Христовата присутност, сигурно е дека црквите би биле премали. И нема потреба да си замислуваме. Знаеме и веруваме. Исус Христос е реално присутен во Светата Причест. Влезници има доволно, прашањето не е каде е тој, туку каде сме ние и каде е нашата вера.